Се одигра 17-тото коло во третата фудбалска лига Исток. Најубедливата победа ја забележа лидерот Беласица, која на гостувањето во Пробиштипка и Рудар славеше со убедливи 6:0. Втората убедлива победа ја забележаа фудбалерите на Осогово од Кочани, кои со 5:0 славеа над Струмичка Тиверија. Во останатите надпревари, Брегалница Голак со 2:0 го совлада тимот на Работник Лозово со головите на Александар Георгиевски и Дарко Пешовски. Дербито ова коло се играше во Пекчево, каде екипата на Кит го славеше над САСО од Македонска Каменица со 1:0. Во последните два надпревари во рамки на 17-тото коло Малеш и Слога одиграа 1:1, додека Плачковица славеше на гости кај Василево со 3:1. На табелата води Беласица со 45 бодови пред Плачковица, која има 39, на третата позиција е САСО од Македонска Каменица со 34, а на четвртата позиција која што води во втора лига е тимот на Осогово со 33 бодови.